Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Намален бројот на правачиња и оваа година во источниот регион. Заминувањето на семејствата во странство останува клучна причина за падот на бројот на новозапишани ученици. Во Штип за новата учебна година пријавени 363 новозапишани, бројка помала за 35 од лани. Зголемен бројот на невработени, граѓаните разочарани, ниските плати најголема причина. Праксата повозрасните да помагаат на помладите и денес на виделило. Цените во маркетите дополнителен товар за граѓаните. Дури 117 млади земјоделци аплицирале на владината мерка поддршка за младите земјоделци. 70 милиони денари чекаат зелено светло по изборите. Премиерот Мицкоски со поддршка за младите земјоделци. Разрешени 14 криминални групи, уапсени млади лица за дрога. Свекрви физички напаѓаат снаи. Министерството за внатрешни работи во акција на терен. Министерот Тошковски дециден дека со заштитата на Министерството за внатрешни работи во Македонија безбедно ќе се живее. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.